Добар ден на сите почитувани домаќини, генерален директор на пивара Скопје, Душан Митрев, почитувани членови на менеджментот на пивара Скопје, почитуван министер Бектеши, медиуми и граѓани. Денес на моје големо задоволство сме во посета на пивара Скопје, македонска компанија со 100 годишна традиција на пазарот и која припаѓа на две големи интернационални семејства Кока-Кола и Хајнекен. Во оваа прилика сакам да истакнам дека е за поздравување потекот на оваа домашна компанија со светски квалитет, која како обштествено одговорна меѓу првите се пријави и ја подржа мерката на владата за обезбедување на гарантирани цени, со тоа што самостојно ги намалија цените на своите производи на пазарите во државата. Со тоа оваа компанија, како и многу други, ги ублажија инфлаторните шокови на пазарот, но и влијаја за олеснување на товарот врз семејниот буџет на граѓаните, зашто сакам да им упатам благодарност. Пивара Скопје од година во година расте и инвестира во својот раст и развој. Во тие незини напори, како влада, помагаме компанијата да стане уште поконкурентна на пазарот и да отвори нови работни места преку Законот за финансиска поддршка на инвестициите. Со договорот за инвестиција во нова линија безалкохолни пијалоци, пивара Скопје со наша поддршка ќе може да модернизира и го проширува своето производство за производство на нивната палета на производи. Јас имав можност да ги видам новите производствени погони на пивара Скопје, кои што се навистина на врвно ниво, на едни од најдобрите во групацијата, кое што се потврдува и со фактот дека производите кои што ги произведува пивара Скопје тука во нашата држава се продаваат и на другите пазари на кои што Кока-Кола ги продава своите пазари и Хајнекен. Одговорно, посветено и во континуитет носиме мерки за заштита на животниот стандард на граѓаните, и ја одржуваме ликвидноста на компаниите со цел да ја амортизираме економската и енергетската криза која го зафати светот. Ние обезбедивме солидна основа за континуиран раст на платите и пензиите, а од друга страна ги замрзнавме и намаливме цените на основните прехранбени продукти, обезбедивме гарантирана цена на производите, а трговците и производителите ги повикувавме и се уште ги повикуваме да ни се придружат во напорите да ја стабилизираме нашата економија. Резултатите од мерките кои што владата ги превзеде во однос на намалувањето на цените на основните производи веќе даваат ефекти и тоа ќе биде најдобро потврдено преку најновите податоци кои ги излезат за нивото на инфлацијата од Државниот завод за статистика. Мислам дека тоа ќе се случи денес или во текот на утрешниот ден. Јас лично очекувам дека инфлацијата во однос на претходниот месец ќе биде не повеќе од 1%, а во однос на минатата година, на истиот месец, сметам дека ќе биде под 4% месец на месец. Но да почекаме да ги даде финалните податоци и Заводот за статистика. Донесовме и одлука да ја прошириме, односно да ја продолжиме примената на гарантирана цена на производите се до крајот на годината, наместо како што беше првично предвидено, овие цени да траат до крајот на овој месец. Со владената одлука за допрецизирање на повластената стапка на ДДВ од 5%, нашата држава продолжува да биде држава која има најниска стапка на ДДВ од 18% и најдолга листа на повластени производи со 5% кои граѓаните ги користат во својата секојдневна употреба, која е најдолга не само во регионот, туку и во Европската Унија. Истовремено го стимулираме и домашното производство на храна, бидејќи со овие мерки на листата производи се офатени и семенските материјали, ѓубривата, земјоделските алати и механизацијата. Очекуваме и дополнително намалување на цените на производите со предложениот закон за забрана нефер трговски практики, со кој што ќе се регулираат 26 нефер трговски практики. Со носењето на овој закон влијаеме врз регулирањето на цените на пазарот, но и ги уредуваме условите на трговијата со земјоделски и прехранбени производи со цел да нема вештачко кревање на цените. Со сите овие мерки навистина сум оптимист дека ќе успееме да ја сведеме инфлацијата под 6% до крајот на годината, на годишно ниво, а веќе покажавме дека умееме дури двојно да ја намалиме за период од само една година. Би сакал и денес од овде да упатам порака дека сме заедно и дека само заедно може да ја оствариме секоја цел. Пред нас предстојат предизвици кои сите здружено можеме да ги претвориме во нови можности, бидејќи оваа година, како што кажавме и на почетокот на 2023 година, е година на нови можности. Нови можности за нови успеси кои ќе го отворат новото европско поглавје на Република Северна Македонија во периодот што следува. Сакам на крај да се заблагодарам на домаќините за нивниот навистина прекрасен пречек денес и на мене и на министерот и на медиумските екипи кои се присутни тука во голем број.
Пивара Скопје е една од нашите најдобри компании која што не само што произведува производи со врвен светски квалитет, меѓутоа и многу вложува во своите човечки ресурси. Тие имаат навистина еден извореден и тренинг центар и еден начин на унапредување на своите вработени. И од тука не само што работат врвни менаджери, туку и произлегле врвни менаджери кои што денеска работат на позиции во други компании и со тоа го унапредуваат работењето на македонската економија во целост. Благодарност уште еднаш до домаќините и посакувам понатамошни успеси.